творечките форми на пишувањата, се нешта кои се доближуваат до самиот чин на растајнувањето. Хартијата е предавник на соништата. Она ги растајнува нештата и оној миг кога ќе се стави зборот на хартија, тој веќе не е негов, не е на сонот, не е на имагинацијата. Тој е еден заеднички спор на колективот, на времето, на одминатото. Станува збор, значи, за оној првичен чин на вглобување на проблемот на идејата со проблемот на мислата. Колку мислата ќе успе да исцрпи од изворите на идејата, се зависи, се разбира од специфичноста на авторот и на неговиот поглед. Размислувајќи точно за автентичноста на имагинацијата, за тој мундус имагиналис, за тој проблем на ослободување на човекот од законите на сонот. Веднаш човек се судира со едно основно прашање, дали може би ние израснувајќи, свесно израснувавме, да ги задржиме во себе си оние пунктови во од животот, да го задржиме оној дел од детето во нас, кој се сеќава со корка леп во дланката како теша по месечина и се обидува да го нахрани црвеното ждребе, чие виштење е една продолжена линија до самите утрински звезди. Дали може би тоа дете не сака да влезе во светот на иднината на начин кој што не е допуштен во другите сфери и по други патишта? Убаво се сеќавам на долапот на мајка ми во домот на мојот татко и на мојата мајка. И во тој долап ништо немаше друго освен тие писма од татко ми, кои беа оддалеку и кои едноставно беа мали, оладени сонца. Секое писмо имаше некоја лековито дејство. Во таа немаштија, во тие големи студови, во тие жестоки зими, ти се чини снегови, може би, по 2 и по 5 метри во тие соништа на детето, во тој страф на детето, како да се заробени и дека единствена сила која можела нешто да направи против тие снегови, против тие улици, против тие волци кои по цели ноќи штракале со забите, чувајќи точно во забите големи парчиња месечина, и дека сето тоа дали не е обид детето да се продолжи себе си ни животот, дури и во старост и во годините, кога речи си и не прилега да се размислува за детето на човекот и на творецот во себе си. Има мигови кога, размислувајќи за архетипот, за оно што е вглобено во нас, како хемија, како материја, како облик на мислење, е повеќе од сигурно дека нештата кои требале да останат, останале, и дека нема сила ништо нив да ги исфрли од свеста и подсвеста. Останало во мене чувството дека, ете, имало книги во нашиот дом од секогаш. Останало чувството дека предлегнување заедно со мајка ми застаната зад нас, а ние сме се молеле покриени под еден ложник во заедничка постела и сме го тој речитатив на неколку детски гласови: Отче наш, иже си на небесах, да свјати се имја Твоја, да буде царствие Твоја, да буде волја Твоја, јакоже на небу и на земји, и така натаму, и така натаму. Детето, значи, и возраста не сака да го напушта чувството дека се станати пред таа икона, пред тоа кандило, пред чувството на еден обичен мал фин часовник кој што
постојано, само одзвонува, во кој се гледа дека времето едноставно се пресоздава во една звучна линија која постојано навева и страф и една голема надеж. И уште треба да се знае дека, сеќавајќи се на своето детство, тука во Мијачијата, во ова прекрасна, огромна долина на јадрите звезди, тоа Лазарополе, дека тука едноставно немаше татковци, имаше само мајки и имаше само деца. Мајките сонуваа по татковците, децата сонуваа по мајките и тие цел живот, детето, заробено во нас, то викува најчесто по мајката и со еден ужасен страв, населен во крвта, едноставно го довикува својот татко повеќе во својство на еден мал, исчезнат Бог. Може би тоа прашање на тој архетип е нештото кое сите нас на еден или друг начин не заробува и денес. Откако за секогаш што излезе од својата куќа, веднаш по него и куќата отпатува со него. Темелите, столбовите, скалите, покривот, тргнаа по неговите траги и исчезнаа. Куќата беше составена од неговиот глас, од неговото чисто шамиче, од неговиот поглед и неговиот од. И јасно беше дека не можеше да се случи тој да замине, куќата да остане. Денес, само ние, неговите деца, можеме да го одгатнеме тоа чудо. Насреќниот мој татко, куќата му беше единствена црква во која тој се молеше. И целото наследство што ни го остави, е сјајот во неговите очи, дури се крстеше и ја глаголеше молитвата на трпезата. Не можеше да се случи ангелот да замине, црквата да остане. Ете, тоа всушност и го рековме дека сонот кој не е протолкуван е како непрочитано писмо.